Принцот оревокршач. Беше божикна вечер. Под огромната украсена елка, Мари и Фриц беа зафатени со отворање на нивните подароци заедно со нивниот кум. Механички замок, оревокршач во форма на војник, ти благодариме, господине Дроселмаер, извикаа децата. Те молам, Мари, грижи се за оревокршачот, тој е многу посебен, и порача кумот. Вечерта, девојчето си легна среќно, но на полнок ја разбудија чудни звуци. Цела армија глувци почнаа да излегуваат од под штиците на подот. На чело на армијата беше нивниот крал, ужасен старец со 7 глави и 7 круни. Одеднаш, оревокршачот оживеа и извлекувајќи ја својата сабја, се вдаде во бој со натрапниците. Започна жестока битка во која учествуваа и другите војници на Фриц и на крајот кралот на глувците извика: повлекување. Меѓутоа, следната вечер старецот влезе во собата на Мари и се закани: дај ми ги сите подароци кои ги доби, или ќе настрада оревокршачот. Мари сакаше да му ги даде сите своји сладки и играчки, кога оревокршачот извика: те предизвикувам на дуел, ако имаш храброст. Со задоволство, одговори старецот. По страшната борба, оревокршачот успеа да го порази својот противник, старецот, и да го изгони за секогаш. Потоа, за да прослават, тој ја одведе Мари во Сладковија, волшебното кралство во кое тој беше крал. Таму, меѓу колачите и джиновските сладки, многу се забавуваа. Но утре дента Мари се разбуди во својот кревет. Мора да било сон. Поминаа години, а Мари порасна во прекрасна девојка. Едно утро, господин Дроселмаер дојде да ја посети, придружуван од својот внук, младич во црвена униформа извезана со злато и со сабја на колкот, исто како оревокршачот. Само што останаа сами, младичот и рече на Мари: јас сум твојот оревокршач. Твоето пријателство ја скрши клетвата која кралот на глувците ми ја фрли, па си го врати вистинскиот изглед. Потоа, клекнувајќи ја праша: ке се омажеш ли за мене? Да, одговори Мари радосно, и тие ја прославија својата венчавка. Потоа, младоженците се качија на кочија, која ја влечеа сребрени коњи, па заминаа во Сладковија, каде што и денес се крал и кралица. Лисицата и дрвосечачот. Еден дрвосечач цепеше трупци пред својата колиба, кога виде една лисица како трча на кај него. Ме гонат ловци, те молам скри ме, животното го молеше префтајки. Оди и скри се во мојата колиба, сигурно нема да те бараат таму, и одговори човекот. Воздивнувајќи олеснувачки, лисицата се скри во колибата и циркаше од прозорецот. Набрзо стигнаа ловците. Да не виде една лисица, го прашаа дрвосечачот. Не, никаква лисица не поминала од тука, им одговори. Меѓутоа, истовремено тој гестикулираше кон колибата и намигнуваше. За среќа, ловците не ги сватија знаците на дрвосечачот и продолжија понатаму. Откако си отидоа, лисицата излезе од колибата и се готвеше да си замине. Зошто си заминуваш без да се заблагодариш? Ја укори дрвосечачот. Оние кои прават добро со зборови, но со своите дела го прават спротивното, не заслужуваат никаква благодарност, му одговори лисицата, заминувајќи со високо крената глава. Лесната принцеза. Поради една зла магија,
Лесната принцеза тежеше помалку од еден пердув и сигурно ќе одлеташе во облаците доколку нејзините родители не ја врзуваа со јажиња. Само во вода девојката си ја враќаше тежината, па поради тоа многу уживаше да плива во езерото. Еден ден, еден принц помина оттаму, ја виде и се влюби во неа. Сакајќи да биде со неа, тој влезе во езерото и доплива до неа. Лесната принцеза конечно си најде пријател, но нејзината среќа не траеше долго. Всушност, вештирката која ја фрли магијата, направи дупка во езерото, низ која почна да истекува сета вода, а исто така и животот на принцезата. За да се спаси принцезата, беше неопходно некој да ја затне дупката со своето тело, ризикувајќи го сопствениот живот. Ја сакам принцезата повеќе од се, рече принцот, нурнувајќи се во дупката. Само што се вовре внатре, веднаш нивото на водата во езерото почна да расте, а девојката си ја врати силата како и тежината. До тогаш водата веќе целосно ја беше покрила главата на принцот, но девојката очајна се нурна и го спаси. И така, двајцата љубовници се венчаа и си живееа среќно за секогаш.